Рено беше еден од ретките негермански производители кој настапи во Минхен, за што имаше добра причина. Ја претстави новата генерација на Клио. Бестселерот на марката, сега пред се енергичен и со новиот препознатлив стил, со поаглест изглед, делува некако гордо. Само еден поглед е доволен да се свати дека е вложена значајна работа за преобликување на пропорциите со подолгата хауба, продолженото меѓуоскино растојание, динамичната линија на покривот и сензуалната силуета. Карактеристично е и што задните светла се поделени, а багажникот нуди 391 литар простор, што е значително повеќе од претходниот. Освен што е сериозно променет, Клио располага и со во секој поглед унапредени погонски групи. Сосема новиот хибриден 1,8 литарски мотор од 160 коњски сили има комбинирана потрошувачка од само 3,9 литри на 100 километри и рекордно ниски 89 грами на километар јаглерод диоксид. Освен агрегат во понудата е 1,2 литарскиот трицилиндричен турбо со 115 коњи, додека за еколошкиот карактер придонесува и Еко G моторот со 120 коњски кој работи на автоплин. Во внатрешноста посебен фокус е ставен на квалитетот и користењето рециклирани материјали. Има двоен екран со Open Air Link мултимедиски систем со интегрирани услуги на Google, а за помош на возачот се грижат 29 современи електронски системи. Продажбата ќе му започне за некој месец.